во однос на прибирањето на приходите. Општина Битола, тогаш, предводено од СДСМ, случила 6 договори за курири, доставувачи преку приватна агенција. На ангажираните курири има исплатена плата за месец февруари-март 2020 година. Иако е евидентно дека не вршеле достава на решенијата за вработување, договорите на куририте се со важност до 31.7.2020 година и до 31.12.2020 година 35% од вкупниот број на решенија не биле доставени до врзниците. Значи, во превод, биле плаќани лица кои што не ги извршиле евидентно во ревизорскиот извештај, меѓутоа си земале плата. Се разбира, партиски војници. Исто, во 2021 година, за се вкупно 5800 решенија за комунална такса за истакнување на фирма, односно називна деловна просторија, истите се случени 6 договори, пак со курири, доставувачи на решенија. Истите дел не биле доставени. Значи, примале плата, а не ги извршувале своите работни задачи. Ова е партиско вработување. На 16.11.2021 година случени се договори за дело за дополнителни тројца доставувачи за период од еден месец со цел да ги достават решенијата. Меѓутоа, 31% од решенијата за комунална такса на фирмарина не биле лично доставени. Значи, се ангажирале дополнителни лица и тие пак не ја завршиле работата. За вакви, ова се партиски вработувања. Ова е ревизорски извештај, ќе си го проверите, ќе си го видите и ќе видите точно се што е наведено, ништо не е постапено. За ревизорски извештај. Ревизорскиот извештај кажува кои се препораки, славно читајте ги. Во 2020 година, знаете дека имаше ковид пандемија, дека курирот не го примаат граѓаните дома. Е, како да ви објасниме сега за таа работа? А, вие го обструвавте, например, реализацијата на пописот, да не идат дома заради ковид. Како да дадат куририте дома? И 30% не ги нашле, може не му отвориле, може не сака да примат. И сега тие биле партиски вработување. И не сме ги читале препораки. Добро, буџетско работење, и прашаме економистите. Ајде вие како економиста кажете ни која е буџетско работење. Фирмите куфале злато, општината во капитални објекти. Кој капитален објект го ставите? Проект што требаше да го реализираме. Еден. Кој капитален објект сега го правите? Еве прашав едно основно училиште. Вложете во основно, бе? Капитален објект е. Изградете го.